Повеќе од 1000 евра чини потрошувачката кошница за септември, пресметаа од Сојузот на синдикатите на Македонија. Според синдикатот, точната пресметка е 61.306 денари, што е зголемување за 107 денари во однос на август. Загрижува податокот во делот на трошоците за исхрана и пијалоци за месец септември, кои изнесуваат 23.034 денари. Споредено со месец август, 22.317 денари, и истите како трошок се зголемени за 717 денари, што покажува дека трговците во текот на месецот ги искористија најавите за воведување на ограничени маржи или цени, за да ги зголемат цените на основните прехрамбени производи пред објавување на одлуката на владата во Службен весник и на тој начин дополнително да се збогатат и да се осигураат зголемени цени и во наредниот период. Велат од синдикатот. Оттаму додаваат дека делот од синдикалната минимална кошница за трошоци за исхрана и пијалоци во целост, односно 86%, се превземени во листата на производи чии маржи се ограничени од страна на владата. Со што се очекува дека доколку мерката се почитува од страна на трговците, ќе придонесе за значајно намалување на трошоците за храна и пијалоци на најранливите категории на граѓани или на работниците со најниски примања.